Драги пријатели, изминатата година беше исполнета со низа предизвици, но и многу успеси за нашата заедница. Заедно, обединети, со посветеност и единство, постигнавме многу. Успеавме да дедуизираме Македонија. Пред нас е уште потешка година, во која мора да покажеме дека не бива. Немаме простор за грешка. Ова е време за решителност, единство и визија за иднината. Време е за цврста рака. Македонски концепт ќе продолжи да се залага за подобра иднина на сите наши граѓани. Ќе продолжиме да работиме на зајакнување на институциите и промоција на европските вредности. Нашата цел е да обезбедиме подобра иднина за нашите деца. Не треба да жалиме за изгубено, туку да се радуваме на тоа што доаѓа. Среќна нова 2025 година, нека сите ваши желби станат реални. Дозволете во оваа прилика да потсетам и на празникот кој доаѓа, на нашата посветена верба во Бога. Да не заборавиме, на Македонија секогаш ќе биде потребен Исус. Честит Божик, да сте здрави и живи, Христос се роди, вистина се роди. Среќа и радост кај вас и вашите семејства. Среќно, со љубов и надеж во вашите срца.